Па сигурно точно дело тоа е и правата формула која би рекла за надпреварот. Мислам дека денеска ни една екипа не заслужи, ни Варда не заслужија да победат. Нема да речем да изгубат, него не заслужија да победат. Бевме под грч поради и други причини, нели требаше да се одигра овој надпревар уште пред 3 дена, меѓутоа 3 дена не значија многу. Мислам дека треба да бидеме задоволни од овој резултат. Се гледали структурата која што ја планиравте овие месеци во подготовките, еден Пелистер кој што има неколку измени и во играчкиот кадар и во начинот на игра. Па секако дека секоја измена, секој нов играч донесуваат нешто ново. Меѓутоа не можам да кажам дека 100% сум уверен дека тоа е правиот состав. Има време, мислам дека кроз натпреварите, кроз тренинзите ќе се профилира оној Пелистер кој сите сакаме да го видиме.